Носење ножеви и оружје, навреди и понижувања. Ова се само дел од формите на насилство во училиштата, додека неизвесно е дали од септември учениците ќе седнат во клупа или наставата ќе ја следат дома пред компјутер. Првата детска амбасада Мењаши, повикувајќи се на истражувања, го вклучува црвениот аларм за насилство помеѓу децата. Оттаму потенцираат оти не изостанува ниту онлајн насилството. Носење нож во училиште, каде што учениците навеле високи 41%, носење палки, кое исто така 23% го навеле од учениците, и носење оружје со 9%. Потоа следат тепачките со 82% и прилично, значи, на четврто и на петто место е навредувањето на линија наставник-ученик и ученик-наставник. Во истражувањето, спроведено во три периоди, пријавени се вкупно 22 видови на насилство, а опфатени се 400 анкетирани ученици и наставници. Заклучокот е дека состојбата може да се подобри само ако училиштата станат побезбедни места и ако учениците се едуцираат дека треба да го прифатат и почитуваат својот соученик.